Znači, to se krši vjerojatno teko na cijeli svoj život, pomogu makedonstvo i bugarstvo na neki način. Mojte dilema da li ne na neki način Vinko Markovski i Jovan Varniškovski u literaturne, kao što je Jovan Varniškovski, da rečimo, neka crkovna forma. Mislim da sporedbata sepak ne je soodvetna, zato što Vinko Markovski ima ostajan ogromno delo, preko 20-30 knjigi na makedonski jazik. Ima objaveno eseji na makedonski jazik u koje brani makedonskata nacija, makedonski od jazik. Do 65. godina nema ni to jedan zbor, ni to jedan svoj tekst u koje što zborova za Bugarije i bugarizacija na svoje to tvorištvo. Kako je napravljena neka sporedba, ako treba neka istorijska sporedba, znači meni je mnogo sličan na Jovan Varniškovski. Znači imam čustvo da Vinko Markovski i Jovan Varniškovski na neki način se nekoj paradigmi na jedno istorijsko vrijeme u kojoj živimo. Ako nije tako, se odnosimo svega prema Jovan Varniškovski, ne li? Potpuno opravdano. Ne gledam zašto svega ova nostalgija kon Vinko Markovski. Vlaga me vodi jedan film. Pa znajte, duri na kraju Vinko Markovski se zjednačio so Krste Petkov i Sirko Vilak i dvajcata se deklarirat ko makedonski bugari. Ne bih usporedio sa Jovan Varniškovski zato što Jovan Varniškovski je instalacija. Во Слободна Република Македонија е инсталација на одредени држави кои што имаат своја цел. Значи, тоа е инсталација. Венко Марковски доброволно си замина. Пазите, тој не се врати. Јован Врнишковски не уште во Македонија, тој може да дојде. Бело дека живе во Белград. Тој може да живе во Белград, меѓутоа тој може слободно да дојде во Македонија и да работи овде. Меѓутоа и да пукаат во идентитетот на Македонија. Сега збориме за друго. Зошто велам? По заминувањето на Венко Марковски. Тој го негира целокупното своје творештво што го направил на македонскиот јазик. Негира македонската нација. Јасно, тој негира се што е македонско. Во книгата Крвта вода не бидува многу се јасни тие спојалишта. Точно, тој го негира се тоа што го работел претходно. И сега треба деца некои ако се рехабилитира човекот треба деца наши, не знам, внуци и така натаму да изучат од неговата поезија, знаете, тоа е апстрактно, треба апсурдно. Треба прво да разграничиме што ќе рехабилитираме, што е тоа што сакаме да рехабилитираме. Дали може што ќе рехабилитираме? Како можеме да рехабилитираме некој кој што самиот доброволно се откажал од твојата национална свест, национален јазик. Не си бил во право, ти си македонец, нека да рехабилитираме. Е, ние, ние треба да го кажеме токму тоа, дека ти си бил во грешка, не знаеш што си. А неговата сопруга денес исто се декларира дека е бугарка, целата фамилија се декларира. Мислам, пазите, ние за периодот по 65 година, мислам, за историјата е многу јасен. Венко Марковски си се определил за Бугарија. Човекот сум рекол бугарин. Апсолутно. Тоа никој не го негира. Апсолутно, само еден мал пример. Видите во оваа книга, Орлицата, која беше издадена неколку пати, а повторно беше издадена кога тој избега од Југославија. Тој не е изгонет од Југославија. Апсолутно, не би се сложил со тоа. Никој него не го возможи да твори. Никој него... Па тој е ве молам, 55-та година тој е застапен во антологија на македонската поезија со пет песни. Со пет песни е застапен Венко Марковски. Тоа е средината на 50-те години, значи? Да, да. Значи, тоа значи, паѓаат во вода сите тие на некој начин дека е поетски репресиран. Не, нема аргументи за такво сваќање. Според вас човекот доброволно заминува Бугарија? Апсолутно доброволно и свесно. И видите што нема му пиша овде поетот Джагаров, кој бил председател на Друштвото на бугарските писатели. Вика, има разни македонци кои мислат вака и така, ама Венко си остана доследен българин. Треба да го славиме, треба да го издаваме, и го издава, тој стана херој на Бугарија, стана академик, доби неверојатни погодни услови тамо и третман. Молам. Знаете, тоа не. Тоа е избор. Значи, тоа е личен избор, во тоа не смееме никому да се мешаме. Не. Се надам почитувани гледачи дека сте свесни на каков мирен и кроток начин всушност во тавчето на историјата се фрлат две тези кои се крајно проблематични. Прво дека Венко Марковски е тој борец кој се бори против таа србизација на македонската литература и правопис и затоа паѓа како жртва на целиот тој процес, и како второ дека всушност кога победува таа струја која е сосема на другата страна од Венко Марковски, отпочнува тој процес на одродување на македонскиот јазик од својата матица, тој бугарскиот јазик. Ако вас професорке да речеме ви понуда да бидете председател на Бугарската академија на науките, дали вие би се декларирале како бугарка?
Niti bi prihvatila, niti bi se deklarirala. Моите амбиции се многу скромни како човек. Значи не се чувствувате. Јас имам недостаток на амбиција. Значи немате сомнеш во себе. Рековте менторите на Венко Марковски биле во Софија, менторите на Лазар Колишевски биле во Белград. Значи сомнежот кај тој човек веројатно околу своето национално потекло без разлика што пишувал во тие почетни свои поезии. Не се работи поезии, за сомнеш на националното потекло, се работи за желба вие да бидете поет број 1, да бидете некаква личност на која ќе ве слават и така натаму. И тоа е доволно. Тоа е во карактерот на човекот. И тоа е доволно да се продаи сопствениот народ? Не. Во никој случај не е доволно. Што очекал Венко Марковски да биде на местото на Лазар Колишевски? Постои таков некој лидерски дуел помеѓу нив двајца? Венко Марковски на почеток се доживуваше. Не, Венко Марковски кога првиот пат го затворија 49-50 година до 51 година кога е даде таа нестрекна покајничка изјава која е страшна, мислам да се чита. Тоа, и сигурно ова изјава да, таа изјава можете да ја прочитате, да ја видите, значи тоа е тој еден период. Значи, Венко Марковски тогаш бара да го остава да биде само писател. Сака ли? Се задоволува ли само со писател? Значи, не, сите... не го оставија да биде писател. Сите... Го уништија како писател, тоа беше најстрашното, мислам. И сето една контрареакција, една може... ирационалност. Кој може да ви уништи? Кој може да ви уништи како писател? Гледате го Салман Ружди. Човекот има анатема од Иран, од Ирак и така натаму. А се уште пише одлични книги. Кој може да ви уништи ако имате порив, ако имате желба? Се работи за друго историско време, мислам. Сепак се работи за друго историско време и за самата личност на човекот. Вие имате контакти со него кога е во Софија заминат, неколку пати сте биле во Софија во Бугарија, имате разговарано. Сте со Добро, јас сум еден, што би се рекло... Сте му понудили да се врати во Македонија? Јас сум литерат од помлата генерација, од него бев доста помлад, околу 15 години веројатно. Е, и бев многу близок со него, сум контактирал со него, јас почесто, и особено кога... Остана во Бугарија, сме имале доста разговори, меѓутоа сме се разидувале, апсолутно сме се разидувале. Човекот не ни размислуваше да се врати во Македонија. Голема работа беше не само за теоријата на македонството, за македонизмот, една морална победа што Венко не доби следбеници. Тоа е тоа. Господин академиче, Венко и се умре како бугарин со бугарски чувства? Венко сметаше дека е македонски бугарин. Кој е вашиот став? Дали Венко Марковски треба да биде рехабилитиран? Како еден од основоположниците на македонската поезија и литература? Како човек, битен за македонската култура? Треба да си го добие своето соодветно место кое тој го има и го заслужува. Пред се, единствено според мене, со тие своји први збирки, каде што на вистина даде примери како од нашето народно, фолклорно творешто, тоа пребогато и преубаво, може да се создаваат современи поетски текстови. Можеме да го доживуваме и во таа прва фаза кој македонски поет? Можеме и треба да го доживуваме. Како да го поделиме? Па тој е македонец, тој може да се каже и дека е кинес. Тој не може да биде не македонец. Меѓутоа, знаете, ако човекот имал желба да биде ставен во редот на антологијата на бугарски поети, ако човекот умира на крајот на својот живот како бугарин, без никаква дилема, како ние по секоја цена да го правиме дека е основоположник на македонската поезија? Знаете, има дводомни писатели, има тродомни писатели, затоа е расправано во теоријата на литературата. Значи, ништо би му дошло како конфедеративен писател, па, ако политички се изразам? Ја у тоа не би навлегувал, бидејќи тоа е негов проблем, знаете. Значи, ако трниме вака да рехабилитираме се живо и диво, не знам што е следното, Тодор Александров, Ванчо Михайлов, кај е крајот? Нема крај на таа низа? Па видете, докаде ние не седнеме да со отворени карти тие работи да ги решиме еднашка за секојаш и да кажеме дека, слушайте, овие припаѓаат овие. Сите се македонци. Сите се македонци. Ивенко Марковски, Тодор Александров, Хилел Михайлов. Сите се родени во Македонија. Се етнички македонци, меѓутоа, у одредени периоди од својот живот работеле за туѓи интереси, земале туѓа национална свест и тие луѓе во историјата мора да се третираат така. Не можеме ние да го криеме да јасно работеле за туѓи интереси. Клучната дилема на овој досие, дали Венко Марковски заслужува да биде рехабилитиран како основоположник на македонската литература и култура и дали човекот кој самиот барал да биде вклучен во таа антологија на бугарски поети всушност ги заслужува сите тие почести кои некој ден не сака да му ги даде во Република Македонија. Добро. Венко е еден од нив, не единствен и не најталентираниот. Кој е според вас најталентираниот? Бидејќи најталентираниот е
бил за мене и остана Рацин. Според вас, значи, единствено Кочо Рацин можеме да го сметаме како основоположник, темел, стожер? Не само Кочо Рацин. Мој став е дека има повеќе, но дека Кочо Рацин е првиот од еднаквите. И апсолутно ги надминува сите други, вклучувајќи го